Од наредната година парите од буџетот и Пехчево ќе ги троши според барањата на граѓаните. Општината за прв пат започна со организирање на така наречени буџетски форуми. На нивните идеи ќе се работи во развивање на проекти, а проектите во финансиска конструкција ќе влезат во буџетот на општината Пехчево. Се разбира, сите ја знаеме состојбата во нашата република и начинот на собирање на финансиски средства, бидејќи општините се финансираат од сопствени приходи. Во таа констелација ќе работиме со работните групи да може да ги внесеме оние реални и остварливи проекти, а се друго што е потребен подолг временски период да се најде на една листа со препораки која на општината ќе помогне во понатамошното стратешко планирање. На овој начин и општината ќе знае што на граѓаните им е важно, но и тие ќе знаат колку е долга општинската финансиска черга. И мислам дека е добар момент и самите граѓани да ги запознаеме на начинот на кој што се формира и се креира буџетот, исто така да се запознаат со буџетските програми и планови за самата општина. Секако, сите ќе имаат можност да учествуваат, сите ќе дадат идеи и нормално ќе видат и самите граѓани како се донесува буџетот, за да им биде појасна сликата за тоа колку може општината, што може да направиме и колку можеме да направиме со сопствен буџет, колку можеме да направиме со буџет од донатори, од национален буџет и така натаму. Вакви форуми веќе се одржуваат во Пробиштип, Делчево и Карбинци, а од оваа година покрај Пехчево, иста пракса за прв пат воведе и Кочани.